Двете стлечишта на најновиот автопат Штип Миладиновци, кои се најголемите препреки за возачите, засега ќе се санираат делумно од страна на јавното предпријатие Македонија пат. Но според проценките на експертите од градежниот факултет, за овие стлечишта ќе треба поголема механизација, за да не дојде до уште поголемо стлечување на камења и земја на патот. Денеска и утре веќе тимови на јавното предпријатие Македонија пат ќе извршат увид за да се констатира која операција од постоечките на терен може да ја извршат и да ја завршат како јавно предпријатие, а се она кое што ќе биде потребна поголема механизација, ќе биде избрана компанија на тендерска постапка, која што тендерска постапка веќе е во тек. Додека се чека на санирањето на сличиштата, за кои има бројни реакции од страна на граѓаните, но овој автопат интензивно се градат двете патарини кај Кадрифаково и Преот. Се очекува да се пуштат кон крајот на март, а граѓаните на платата ќе ја вршат електронски. Жителите од истокот и југоистокот на автопат од 46 километри ќе платјат патарини на три локации, а само во еден правец патувањето до Скопје ќе ги чини 160 денари. Првиот човек на јавното предпријатие за државни патишта најави дека се прават анализи за дали ќе има намалување на цената на патарините во земјава. Не можем пред време да ви кажам, ние се вршиме анализа, се врши целокупната анализа, бидејќи сите приходи што доаѓаат од кај патарините, ние ги вложуваме на изградба на нови патишта и реабилитација на сите патишта што ги имаме во држава, што спаѓаат кај кај државните патишта. Во источниот регион останува уште до изградбата на експресниот пат Крупиште-Кочани, на кој што интензивно се работи од страна на кинеската компанија Синохидро.